Точно е дека градам пријателства со сите. Ама така и вас и мене ме учеа и татковци и дедовци. Градете пријателство со сите, во пријателска атмосфера може полесно да се најде решение на било кој проблем. Еве не, со сите пет соседи изградивме пријателство. И што имаме зијано тоа? Ништо. Бугарија сака да ни помогне, претседавач е на Европската Унија од 1 јануари. Со Србија унапредивме соработката. Со Косово и со Албанија станавме сојузници. Со сите. Со Грција, која што има проблем со нашето уставно име. Градиме огромни пријателства. Јас не знам какво ќе биде решението и како ќе го најдеме. Но знам дека заедно мораме да го најдеме. Сите, и власта, и опозицијата, и нашиот народ. Но знаат и малите деца дека со пријателство, на пријателска трпеза и маса, полесно се наоѓаат решенијата. Еве не со пријатели насекаде околу нас. Цела Европа со нетрпение чека да и помогне на Македонија. Ајде да и докажеме и на Европа и на целиот свет дека сме вредни за помошта која што Европа сака да испорача за Македонија, дека можеме да бидеме рамноправен партнер со сите развиени земји, да им докажеме пред се на младите луѓе дека ќе има европски живот и во Македонски Брод и во цела Македонија.